Стојковски го. Стојков е пред Ќосевски, се нуди на поблиската статива, кон него оди топката, па еве шанса Поп Златанов, шут во тело, пенал! Пенал суди Стојчевски, заврши овој шут во раката на некој од играчите на Струга. Обидуваше да ја скроти, да ја тргне. Имаше допир од него сигурно. Одговорност на стоперот на Македонија, Ѓорче Петров, 1-0. 28 минута од натпреварот. Еве погодок на Филип Мишевски. Добро изведен пенал во спротивниот агол. Ќосев успеа да возврати и ете со еден слободен удар, со два корнера го изнуди овој пенал, по кој стоперот Филип Мишевски реализираше за 1-0. 31-годишниот капитен на Македонија Ѓорче Петров го игра 32-иот натпревар во оваа сезона, доаѓа до седум гола и е прв стрелец на својата екипа. Не треба да Има и некоја нова измена, но еве сега и дожд малку на теренот, ќе биде отежнати условите. Незири, добра асистенција и каква одбрана на Стевковски, меѓутоа во вториот обид не успеа да го спречи изедначувањето на Јусуф. Струга Триум. Јусуфи е стрелец. Големо невнимание во одбраната на Македонија, Ѓорче Петров. Дождот им носи среќа на Стружани. 78 минута, еве најава за четврто продолжување на натпреварот Фудбалскиот куп. Различни успеа, одлична интервенција најпрво на Стевковски, не можеше веќе да стори ништо повеќе, потоа со негова помош топката во мрежа. Да, но ова беше чиста позиција за Јусуфи, а Стевковски веќе немаше и позиција да може да Стевковски и промашува Таири. Над голот, велам свеж, меѓутоа е играчите против Ќосевски. И брани Ќосевски. Ќе има гол во финале на куп и тој промашува, погодува пречка Радовски. Мишевски па Личина. Еве го првиот гол. Повторно пречка. Тој е напаѓач и лесно, лесно шутира. Оваа сезона. И каква одбрана сега на Стевковски. Трет во купот и за Европа наредното лето. Скендери погодува, се радува Македонија. Ѓорче Петров на трофеј. Уште еднаш по изведување пенали.